Христијан Мицковски е убеден дека ќе го победи Зоран Заев на следните избори. Барем таква порака испрати пред присутните на вечерашниот антивладин протест кој се одржа во Скопје. Демонстрантите се собраа пред седиштето на ВМРО-ДПМНЕ, а потоа предводени од Мицковски и неговите најблиски соработници се упатија кон владата. Оттаму Мицковски испрати пораки за сплотување против, како што вели, ненародната власт, која ги понижи граѓаните со договорот со Грција, но доживеа порази и на економски план. Ќе дојдат избори, еве ги претседателските ни доаѓаат. Ајде тука жестоко да победи нашиот кандидат. Ајде тука ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија да победи. Тоа е првиот чекор кон триумфот на овие луѓе. Тоа е првиот чекор кога ќе се ослободиме татковината од стегите и прангите на овие што се натре. Од тука треба да почне нашата победа. А до тогаш, овде да се наоѓаме ширум улиците, плоштадите и булеварите во Република Македонија. Само така ќе дојдеме до избори и до посакуваниот триумф на тие избори, почитувани наши сопатници. На вечерашниот протест Мицковски најави дека ќе се прошири и во другите градови од Македонија. Тој вели дека вечерва немало организиран превоз за демонстранти од другите делови на земјата. Ве повикувам сите да ни се приклучите, старо и младо, машко и женско, од сите нации, од сите вери, сите незадоволни, сите револтирани. Дојдете да се обединиме и да ги поразиме овие црнила кои што денеска ни се случуваат. Ние ќе го разбиеме стравот, а заедно со вас ќе ја донесеме победата и успесите и, како што кажа овој господин овде, да го поразиме стравот кај сите вас и да ги победиме овие што се наспроти нас. Според најавите на Мицковски, протести пред владата ќе има секоја среда и тие нема да запрат сѐ додека Зоран Заев не ја напушти премиерската функција.